Заслужува ли Битола да зборува албански? Оливер ја продаде Македонија, гробари на Македонија. Вакви пароли осамнаа на ѕидовите во повеќе македонски градови како знак на револт кон прифаќањето на албанската платформа за воведување на двојазичност и отворање на дебата за името, грбот и химната на Македонија. Графитите Хари Локвенец, Дали Прилеп заслужува да зборува на албански и Хари Предавник вчера вечер осамнаа на ѕидовите во Прилеп. Голем број на пароли и во Битола, и во Прилеп, и во главниот град упатуваат прашања до раководството и членовите на СДСМ дали планираат да ја продадат Македонија, а ги оценуваат и како предавници оние кои прифатиле албанскиот јазик да стане официјален јазик на целата територија на Република Македонија. Овие пораки до членовите и раководството на СДСМ доаѓаат откако лидерот на СДСМ Зоран Заев во целост ја прифати албанската платформа со која се прифаќа двојазичност на целата територија на Републиката и според експертите се нарушува унитарноста на државата. Договорот на Заев со Ахмети за формирање на нова влада според познавачите е за идентитетска промена на Македонија со која се задираат основните постулати како јазикот, името, знамето, грбот и химната на државата.